Се намалуваат нарачките од странските партнери во некои од текстилните погони во источниот дел од државата. Таквата состојба ги загрижува домашните стопанственици, затоа што покрај губењето на пазарите и намалениот обем на работа, принудени се да размислуваат за редуцирање на бројот на вработените, па дури и за целосно затворање на капацитетите. Посебно чувствителна состојбата станала кај одделни текстилни компании во помалите општини на крајниот исток од државата, иако се слушнале информации оти е можно тоа да се случи и во другите општини. Текстилците веќе реагирале кај здруженијата во кои членуваат, со очекување да се преземат соодветни мерки за запирање на негативната појава. Од кластерот за текстил оценуваат оти состојбата сѐ уште не е загрижувачка, иако се направени одредени превентивни чекори во разговорите со странските партнери. Тоа е проблем кој што, еве, ние како кластер дадовме сугестија, па дури и ние да се заложиме да информацијата стигне до крајниот нарачувач, затоа што не сме сигурни дека тој што ги дава налозите во Македонија би сакал, ако има подобра и поквалитетна изработка и подобро, мислам, запазување на термините, дека секако секој ќе избере подобар изведувач, односно подобар производител, отколку помалку добар. Перковска вели дека можно е и некои субјективни фактори да влијаеле врз одлуката на странските партнери да ги пренасочат своите нарачки од досегашните кон други производители. Од информациите со кои располагаат во кластерот за текстил, не можат со сигурност да дадат одговор што е вистинската причина, поради што ќе продолжат контактите со партнерите од странство и нивните претставници во Македонија. Тоа е еден проблем кој што нас ни е како задача поставена, да видиме зошто тоа ни се случува. Дали тоа станува збор само за исклучиво човечки фактор, претставниците кои што се назначени од странците во Република Македонија, или тоа е нешто друго објективно. Според неофицијалните податоци, во источниот дел од државата во моментот се активни околу 150 поголеми и помали производствени погони кои директно или индиректно се вклучени во текстилното производство. Статистиката вели пак дека во македонската текстилна индустрија се вработени повеќе од 40.000 луѓе, а вкупниот годишен извоз е околу 540 милиони евра, поради што таа се смета за една од позначајните во формирањето на вкупната македонска економија.